Денес сме во Основното училиште Добро Јовановски во Прилеп, каде што ќе поделиме 50 таблет компјутери на децата во основно училиште. Оваа донација од Витаминка, компанијата Витаминка од Прилеп, кој што и оваа година, како и секогаш, како општествено одговорна компанија, дава придонес во општествениот развој, посебно на учениците во нашиот град. Се надевам дека, како и секогаш, и оваа година овие таблет компјутери ќе бидат во вистински раце на оние кои што им е најмногу потребно и посебно децата од ова училиште ќе бидат задоволни. Јас сум сигурен дека ќе ги искористат во вистинско време и на вистински начин. Ова нема да биде сигурно последен пат каде што ќе делиме таблет компјутери, а во иднина имаме најава и од други компании, и од други невладини организации. Сигурен сум дека и тие ќе бидат во вистински раце и на вистински начин ќе бидат употребени. Основното училиште Добро Јовановски има најголем број на ученици кои се од социјално загрозени семејства. Денеска добивме донација од 50 таблети од општина Прилеп и прехрамбената индустрија Витаминка, кои се од големо значење во оваа вонредна ситуација со короната, со вирусот COVID-19. Во наредните 2 до 3 дена ќе бидат поделени сите 50 компјутери со цел да се запазат мерките за заштита од вирусот корона.